Минаците 2 по 40% скратени за време на тогодишниот крај штрајк по незаконита постапка, не ни се вратени назад и ние не отстапуваме од тие финансиски средства кои неоправдано ни се скратени и понатаму ќе бараме и бараме решение за тоа. Во целата оваа ситуација, според Синдикатот на УПОС, еден од главните и одговорни виновници, како председател на Судски буџетски совет, кој поради неговата незаинтересираност директно придонесе за сите овие негативни финансиски импликации врз вработените во судската служба, ние, значи, како Синдикат на УПОС, поради незаинтересираността на Зоран Караджовски, како председател на Судски буџетски совет, за вработените во судството бараме неотповиклива оставка.